успееме и да преземеме посериозни санации на постоечкиот пат, кој што во моментов се наоѓа во многу лоша состојба, од поранешна Стара Бања Куманово до некаде Хотел Куба, каде што, за жал, подобро е да не се отиде, бидејќи се личи на се само на една уредена локација. Не, наликува на Чернобил, но тоа е тоа, кога државата своевремено водеше постапки и ги отпочна постапките за стечај на Бисерка, која што се уште е во стечај, денеска таа се наоѓа во состојба каква што е. Објектот е во собственост на Управа за јавни приходи. Според моји информации, неколку пати се обидуваат да го продадат, нема заинтересирано лице, бидејќи самиот обект да се сруши чини поскапо отколку би чинела вредноста да се изгради нешто такво слично, и никој не сака да инвестира во еден таков објект. Што ќе се случува во иднина, не знам, но буквално не зависи од одлуката на Советот. Доколку отидеме и го прогласиме објектот за склонопаден, ќе имаме обврска и да го срушиме, и тоа дополнително ќе го оптерети нашиот буџет. Иста е состојбата и со хотел Кристал и сите оние слики кои што и јас ги гледав на интернет, кои што се вртеа како идејни решенија, изгледаат прекрасно, но се далеко од реалноста, бидејќи таму општината буквално нема никаква надлежност.